Во организација на Ајкидо Федерацијата на Македонија со поддршка на Агенцијата за спорт и млади на Република Македонија во сабота во салата на Основното училиште Никола Каре во Кочани со почеток во 12 часот за прв пат ќе биде организиран државен семинар Реален ајкидо. Македонската ајкидо федерација со помош на Агенцијата за млади и спорт организираме државен семинар во Кочани, каде што ќе бидат присутни сите клубови наши државни, меѓутоа ќе бидат присутни клубовите и од Балканот. Овој семинар ќе стане традиција во Кочани и секоја година ќе се одржува на истава дата, односно во истиот месец. Овој семинар ќе биде од големо значење за Ајкидо Федерација и за Агенцијата за млади и спорт, бидејќи на тоа случување ќе бидат, освен презентирани техники од реалното ајкидо и новитети, ќе бидат и приложени борбени техники, односно за прв пат во ајкидото ќе се воведува и борби. На тој начин ќе бидеме препознатливи и во другите боречки вештини. Кочани е секој пат бил и ќе остане расад за спортисти. Знаеме дека имаме големи успеси и во каратево, и во борењето, и во ракометот, како и во гимнастиката. Меѓутоа, за среќа наша, реалното ајкидо за овие 5 години бележи бројка некаде над 400 и нешто, речиси 500 членови кои што имаат поминато низ нашиот клуб. И оваа бројка секојдневно расте. Значи, поентата е во ајкидото да допридонесеме за правилен развој на децава, на нашата младина пред се, како и за постарата генерација. На овој несекојдневен настан, кој за прв пат се организира кај нас во Кочани, ќе присуствува и Џуро Илич, претседател на Ајкидо Федерацијата на Република Македонија, како и гости од Бугарија, Србија и Грција. Ајкидо како спорт им е познат на Кочанчани благодарение на локалниот клуб кој работи веќе 5 години и досега низ него има профилирано голем број членови, од кои најмалите се дечиња од 4 години.